Добро вечер, почитувани дами и господа, каде и да сте, се надевам дека сте во вашите топли домови. После долг временски период се среќавате заедно со мојот лик, дело, ремек, тело, Боки 13. Стендап колумна Бејбе 13, па јас ќе се потрудам да бидам многу директен во она што имам да ви го соопштам, поради тоа што од досадни политичари, уште подосадни интелектуалци дојдовте на тоа дереџе на кое што сте. А мојата вечерашна тема е сељаци. Па сега ќе се запрашате зошто токму јас зборувам за сељаци и веднаш ќе почнете да фрлате со дрва и камења по мене, поради тоа што вие сте навикнати на тоа, вие сакате да го каменувате овој моето име, дури имате желба тоа и физички да направите, али немате можност. Што е тоа сељак? Е првото прашање на кое што треба вечерва да разговараме. Многу мислители се потрудиле да објаснат што е сељак, но никој не го дал вистинскиот одговор, поради тоа што они се само едни обични сератори во празно. А јас, она што ќе го направам вечерва, ќе се потрудам да ви дадам вистински одговор на прашањето што е тоа сељак. Кога ќе кажам сељак, не мислам јас на буквално сељак кој што се родил на село. Немам ништо против него. Сељак, жаргонски кажано, е некој кој што се родил било каде, може да се роди на Бел двор, може да се роди у Скопје, у центар, може да се роди у Белград на Кнез Михајлова. Али сељак се раѓа. Неговите основни карактеристики, односно сељачките основни карактеристики се примитивност, анималност и, овај, кој ќе каже за некој сељак од душа. Така да, со најпрости зборови кажано, тоа е сељак. Јас, како секој досаден политичар, имам дека подсетник, па да се подсетам, поради тоа што ипак сум јас плавуш и не можам се да запаметам. Да, вели овдека дека можеби е стварно грешка што жаргонски, кога сакаме некого да навредиме и кога споменуваме некого во негативна конотација, викаме: „Сељак еден.“ Можеби е погрешно и на самиот старт сакам да се оградам во ова мое јавно обраќање. Драги мој честен и поштен селанецу, респект за тебе, јас вечерва се бавам со сељак, односно сељаци. Па да почнеме. Кои се главните карактеристики на денешните сељаци? Односно, рецимо, доколку некој не знае и прв пат излегува во град и сака да, овај, биде запознаен со тоа како се препознава и како се манифестира сељак. Ох, тешко прашање, но има многу примери поврзани со ова прашање. Рецимо, јас сум скопско дете. Не го кажувам ова поради тоа што сакам да се курчам, него тоа е вистина. Јас потекнувам од стара скопска фамилија. Шетам јас низ мојот роден, напатен и тажен град Скопје, за жал. И во еден момент поминува едно брзо ауто, бесно ауто со некакви, немам појма како се викаат тие на тркалата, светат, златно, жуто, сребрено, сите бои. Поминуваат нормално, од турбо фолк, гласно се слуша. И застануваат токму пред мене, а јас така фино, симпатично, нормално, малку по малку арогантно, као секоја права дива, застанувам да купам цигари, шетајќи по мојот град, со мојата права Шанел ташна, и што да видам, од тоа ауто излегуваат два набилдени идиоти, и по два набилдени идиоти мора да идат уште две мали девојчиња со тенденција да станат професионални курвичиња. И што се случува кога ќе видиш такви? Мора да имаат милион тетоважи. Обично на таквите тетоважи има по некаков верски символ. Дали е тоа крст, дали е Дева Марија, дали е Богородица, само сѐ уште што не го ставиле Исус на она интимно место, поради тоа што вероватно така ќе бидат многу блиску до Бога. И кога ќе видите, значи, такви набилдени фраери со две мали девојчиња со прекратки сукњичиња, со тенденција да станат професионални курвичиња, тоа ви е првиот знак дека станува збор за новопечени сељаци. Значи, кога кажам новопечени, тоа значи дека имаат стекнато некакви финансии под сомнителни околности, иако јас сум прогласен за number one криминалец во Република Македонија, но, ајде, мене ми е дозволено све, па така да нема да се бавам со себе, иако многу е поинтересно да ви зборам за себе, него да зборам за сељаци. Али, кога веќе сме одбрале темата, мораме да ја завршиме. Значи, карактеристиките на секој сељак се добра кола, обавезно има затемнети црни стакла, се трипуваат да видат да се, овај, дека се криминалци, па само отвараат малку прозор, за да може само цевката да провиди. Обавезно жвакаат мастики со отворена уста, мислам дека тоа е ин. Гледаат на реклами Орбит, мислам дека така треба. Гласна музика, тоа Цеца, Сека Алекс и Жино, тоа обавезно иде, по дефолт. Мислам, Благица Павловска не знам дали ја пуштаат. Овај, маж сељак обавезно има истетовирани, како што реков пред малку, верски символи на себе, поради тоа што секој маж сељак има тенденција да стане криминалец. Поради тоа што не може да биде криминалец, онда е полукриминалец, или популарно е сега сите сељаци да шмркаат кокаин. Поради тоа што вероватно кога ќе дојдат до првите пари, слушнале дека некаде е интересно да бидат ин и да бидат кул со дрога и така да секоја втора будала во Скопје е надрогирана. И оние кои што мисле дека не се надрогирани, се надрогирани. Многу спортисти се дрогираат, само ќутат. Тоа ќе ви кажам во некоја следна прилика. За жена сељак. Мора да има најкусо хаљинче кое што постои, тоа се вика народно кажано допичњак. Е, значи мора да има такво фустанче за да биде она кул. Мора да има жуто, зелени, немам појма какви штикли, за да мисли дека е исто кул. Жена сељак во денешно време има тенденција да стане пејачка, да стане водителка, да биде популарна звезда на ТВ, а оние кои што не сакаат да се бават со јавна работа, се сељанки жени, онда имаат тенденција да станат или спонзоруши, или модерно кажано старлети. Па сега, ако се препознавате во ова, се што кажав, јас се извинувам, али такви сте. Не ве направив ја, ве направиле по дома. Како да убијам сељак? Уф, а онда не треба, онда 80% од Македонија не треба да има, ако во буквална смисла, а во поим како да ги убиеш, онда само да ги игнорираш. Сељаците највеќе ги боли кога ги игнорираш, кога не постојат за тебе. Поради тоа што стварно не постојат. Уствари постојат чим се бавам со ова, али мора некој со нив да Со Кока-кола се чистело ВЦ школка и тоа многу успешно. Абе, само го местат човеков, не друго. Сега пак е дужен да искочи по ова телевизија. Чек, ќе го слушнеме, на пример, следново. Абе, јас знаете што сум за вас? Знаете што? Јас сум доместос. Јас сум мистер Мускуло, да, да, да. Смејте се, смејте се, на крај ја ќе се смеам. Озбилен сум. Не е ова заебанција. Не. Сега јас ќе го испитам твојот анус и ќе ги проверам цревата, ќе ти направам колоноскопија. Викам, ќе ми направиш шо? Каква колона у газот ќе ми направиш, докторе? Немој да се плашиш, воопшто нема да те боли. И само што кажа така, луѓе, ко извади едно апаратче со намотана сајла на него цирка 15 метара. А на врвот на сајлата имаше едно окце. Ајде сега, момче младо, ти легни тука бочно, а јас благо и нежно со сондава ќе навлезам во твојот анус и ќе ги проверам цревата. А јас сето тоа додека го работам, ти ќе можеш тоа да го гледаш на ова екранче овде. Само немој да се плашиш ако сликата се зацрни, тоа значи дека сме налетале на некоја тулумба, да не кажам говно. Нели се работи за анален отвор, само релаксирано. И ја, пошто логиката ми е појака страна, одма ја врзуем работава и викам: „Докторов сака да ми ја уштека оваа кабелскава у гзов и да гледа директен пренос на ова екранчево горе.“ Значи, отиде невиноста на стари години и тоа у директен пренос ко на Олимписки игри. Прв Прво падна крв, после дефлорација и на крајот гзот ќе ти влезе у промет. Само шо ако ми се уарни? Добро, викам, ако се мора, се мора, здравје е у питање. Ја легнуем бочно, он ми ја мести сондата позади и само онака жбрц. Не дишам. Он уште толку. Жбрц. Еј, докторе, бе. Па ова е било супер, бе, ич не болело, бе. Песна. Уште да запеам и Евровизија да врши директен пренос од аналите. И таман мислев ќе поминам со лесно, леле, кога почна да шета со тоа змијата по цревата. Абе, луѓе, кога ме обли една студена пот, викам, чекај бе да станам од креветов да заминам, али тогаш ми текна дека у гзов имам инсталирано 3 Макс и дека покрај слика и тон можам и да сурфам по тоа кабелот. Неговиот народ у Пакистан, мислам што е најбогатиот и најпаметниот, него они се толку среќни, меѓутоа и дужни на овој мистер Мано Негро, бидејќи он се заложил за нив многу, а исто така со уште два-тројца црнци у владата горе што се заложувале, значи да видиме кои се тие. Едниот од нив е, фала Богу, министер без ресор, па си го немаме видено 6 месеца, се води као воздух што зема влада, а другиот е директор за гасење на цигари. У последново лето 2, 3 до 4, нешто учинокот му е слаб, не може со тоа гаснењето, нешто послабо има, па ми отиде пола Пакистан. Ама нашиот народ сепак е среќен. Многу е среќен и задоволен, неговиот осмех не може од уста да го симне. Па да дојде ова што се овие од Европа горе да видат што е тоа у бајна, како овие наши овде претставници на малцинства го тераат нашиот народ едноставно да блика, да сјае со среќа. Да. А сега да може, ја еве предлагам да погледнеме исто така еден пресреќен гласач, кој е припадник на Кока-Кола, мистер Мускуло, Полю. Од каде све го наоѓате ова старо железо? Од Струга. Од Струга, од селото. А сите села. А луѓе си зема ѓубрината. Чекај, чекај, уште еднаш, убаво. Ајде, размисли малце, што да кажеш и Од каде све го собирате ова старо железо? По Струга, по село, сите градови. Сите села. А луѓето ѓубрина си зема, ѓубрината. Дали е исплатлива ова работа? Платено е. Колку до сега има собрано старо железо? Малку повеќе. Колку тоа повеќе? 10 тона. Дали луѓето ви прават проблеми при собирањето на железото или се задоволни што им го чистите ѓубрето? А ѓубрето си симе, ти дадат. Дали им наплаќате или па? Не. Од каде се го набавувате ова старо железо? Од Струга. Од селата. Од сите села. Луѓето, луѓето. Полека, размисли што ќе кажеш, што да кажеш и ќе кажеш. Ајде, ајде, да почнеме. Од каде се го набавувате ова старо железо? Од Струга. Од сите градови, пријателе. Луѓе, луѓе. Дали ви прават проблеми самите луѓе при собирањето на старо железо или пак они се задоволни од тоа што им го собирате ѓубрето? Ѓубрето собираме, тие даве. А исплатлива ли е оваа работа? Платена е! Колку ѓубре собравте денеска? Повеќе. Повеќе. Колку повеќе? 10 тона. А дали им наплаќате за услугата што ја вршите ли? Не. Добро, што се смееш, маре, што се смееш, што се смееш, е. А сега предлагам да видиме каква е структурата образовна на неговото малцинство, заблагодарувајќи му се повторно на неговите заложби и труд. Значи, со второ оделение имаме неколку магистри, неколку се. Трето оделение, алал да им е, тие веднаш ги ставаме за градоначалници, затоа и толку малку додуша си ги имаме. А со четврто оделение ми кажуваат дека веднаш испраќа чартер лет од тука до Швајцарска, право у цел, кој што го стават за нешто за истражување на овој, како го вика, Хигсовиот бозон. Многу е, нели, научно и сепак. А сега би предложил исто така да погледнеме една, да му го погледнеме една ѓурачка вежба, каде еден од припадниците што се регрути во меѓувреме му заборавуел да дише. Од другата страна и свирнав, дојделе тука, го гледале и дојделе полиција, нешто и го земале. Да, у вода у средина тука беше и никој не влезе, после дојда полиција, подморници, ја да го вадиле човек од сабајле.